никој нема сенс во држава за човековите права на затворениците. И за жал Идризово им го бие глас за најлош затвор во Европа. Најлош затвор во Европа. Единствен затвор кај што храната се дели само на сабајле, сабајле добиваат и тоа ви е за цел ден. Ладен ручек, нема топол. А кај што секој обвинет нема кревет и добар дел спијат по земја или по двајца. Како да ви кажам, тоа се далеку од минимални услови за... И малку ми е чудно што имаме многу малку случаи на ваква фактичка состојба, особено констатирана и од Комитетот за заштита на тортура, дека имаме повреда на нехуман третман од членот 3 на Европска конвенција. Мислам дека нашите затвореници исто имаат проблем со соодветен пристап до адвокати и со слабо организирана, да речем, правна помош.